Планот содржи два клучни чекори што мора да се исполнат до 18 јуни. Прво, Уставниот суд да ја потврди уставноста на Законот за специјалното јавно обвинителство. Правдата и борбата против криминалот и корупцијата се уставни категории и не смее веќе да бидат под било каква закана. За правда не преговараме. Сите приведени граѓани кои што протестираат треба да бидат ослободени и да запре прогонот врз демонстрантите. Само ако се исполнат овие два чекори, договорот од Пржино може да преживее.